оценивте дека, самите рековте дека станува збор за луксузни предмети. Не, да. Јас не би рекол дека се луксузни предмети, станува збор за донација, која што, како да ви кажам, тоа е прилог доброволен кој што не е убаво да се зборува во јавноста, да се фали човек во јавноста кога станува збор за такво нешто. Се пофалил Јохан Тарчуловски на Facebook дека се донирани два лустери во манастир и тоа е тоа. Колкава е нивната цена, во колку се набавени, од кај се набавени, кога? Значи, тоа се лустери кои што припаѓале на ВМРО-ДПМНЕ, ВМРО-ДПМНЕ ги отстапи на црквата. Повторно ќе кажам, нема да шпекулирам со цена, со вредност, тоа што е донирано, тоа што е дадено во добротворно не би го посочувал. Не е хумано, како да ви кажам, некои потези не го прават тоа за, нели, за јавност да се експонираат. Знам дека постојат примери во Република Македонија каде што нешто кога се донира и кога се дава, кога се помага, се сака да се истакне колку е некој голем и добар, меѓутоа не би навлегувале во тоа. Вие знаете дека поседуваме теписи со 16 крако сонце. Добро, јас еве не сум ги видел теписите со 16 крако сонце. Видете, ќе повторам, нема да навлегувам во она што значи етичност при донации, да се кажува што и како, нели, да се фалиме, еве, ова сме дале таму, ова сме дале таму. Доколку органите на партијата одлучат да се соопшти вредност, цена и се понатаму, тогаш ќе го соопштиме.